Го се Петрески бананата со констатација дека има недостаток на нови песни во македонската музика. Тој додава дека и покрај големите хитови кои ги има зад себе, сепак не може постојано да ги пее нив. Туку наспроти, публиката сака да слушне нешто ново. Солзи ми капна, како да дојдам на свадбата твоја, не губи време по мене. И уште бројни хитови испеа во 90-тите години познатиот Гоце Петрески бананата. Гоце изминатиот период живе и работи во Австралија, откаде твори и понатака создава македонска песна. Во последно време, новите музички правци наложуваат да се создава нова песна, но и да се внесуваат модерни музички ритми во песната. И се нешто се бара, нешто се експериментира. Во новите работи што ги правиме, јас како еве музичар или еден од тие музички уметници што пробува нешто да направи, не сакам да му бидам на луѓето досаден со еден стил само на тоа да се оди, него пробуваме некогаш нешто ново. И са тоа ново некогаш ќе успее, нека некогаш не. И са стално сме со надеж, ќе направиме нешто ново, нешто од тој стил како на тие на свадбата твоја што беа песните, но јас како човек не сакам стално на едно исто да се задржам. Сакам да пробам нешто ново. Е, сега некаде ќе успееме, некаде не. Тоа е тоа. Во поглед на препејувањето на песните, Гоце смета дека секој со своја причина го прави тоа, но додава дека чувствува недостаток на нови песни. Јас лично осеќам недостаток на нови песни во македонската музика. И по моје, ако не креираме нешто ново, значи немаме некој прогрес, не одиме напред. Сето тоа е добро, да си се негува старата песна, ама еве јас не можам сега да останам на тоа, две солзи ми капна и се да ја пеам таа се со години и години. Значи мора луѓето да слушнат нешто ново, да не им се здосади, да не биди. Убаво е да се одржува тоа, но мојот татко стално велеше, се што е претерано не чини. Така да ако се претера во тоа само да се снимат такви песни, стагнираме како музичари, стагнира македонската музика. Луѓето си бараат нешто ново. Гоце Петрески во моментов работи на својот нов албум, за кој најави промоција следниот пат кога ќе дојде во родната Македонија. Најди храброст, најди сила.